Почитувани, Народна банка на Република Македонија, според закон, има обврска да биде независна во остварување на своите цели и задачи. Затоа бараме од гувернерот Димитар Богов јавно да се произнесе околу следните прашања. Прво, дали му е познато на гувернерот Богов дека според Евростат сите држави го објавуваат јавниот долг и долгот на централната влада како посебни податоци? Богов во еден свој јавен настап говореше за Германија, која според Евростат има јавен долг од 78,4% од бруто домашниот производ, а долг на централната влада од 50,1% од бруто домашниот производ. Кај Франција, на пример, овие бројки се 92,7% и 70% од бруто домашниот производ. Според ова, дали гувернерот може да и каже на јавноста колкав е јавниот долг на Република Македонија без долгот на Народна банка? Повторувам, јавниот долг на Република Македонија без долгот на Народна банка и колкав е долгот на централната влада на 30.9.2013. Второ, Народна банка на Република Македонија е институција која според закон треба да го следи надворешниот јавен долг. Бараме гувернерот Богов да и соопшти на јавноста колкав е надворешниот јавен долг на Македонија без долгот на Народна банка, и тука повторуваме, надворешниот јавен долг без долгот на Народна банка на 30.9.2013. Или поконкретно, дали е тој 2 милиарди и 93 милиони евра, како што стои во предпристапната економска програма, изработена на Министерството за финансии, каде што е наведено дека тој податок е преземен од Народната банка на Република Македонија. Трето, бараме од гувернерот Богов да и соопшти на јавноста колкав е номиналниот бруто домашен производ за 2013 година, што Народната банка го користи при објавување на сите статистички извештаи. Или поконкретно, дали е тој 8 милиарди и 31 милион евра, како што тврди Министерството за финансии во своите статистички извештаи. Доколку НБРМ и гувернерот Богов, исто како и извршната власт, се дрзнат да не ги соопштат на јавноста овие податоци, имаме јасен доказ дека Народната банка не работи независно, што претставува флагрантно кршење на законот. Благодарам.